Ete, neka ne prizna atstvo. Okreska arhipiskopija, Zapirka Јустинијана I, како што е на нашиот архиепископ титулата, и наместо Македонска православна црква, нека се додаде, како што е името на нашата држава, Обединените нации, нема никаков проблем за тоа признавање. Ако тука доцни подолго од Цариградската патриаршија и се случат и други вакви случувања, да бидат други цркви признаени од мајките цркви, тогаш ќе биде сериозен, не ќе биде значен и важен тој томос. И уште да додавам збор 2 за тоа, дека конечно треба да се симне ова од дневен ред и да не слушаме лаги ноторни од оние што не лажат, дека немало услови. Ги слушнатме условите, ви ги прочитавте. Условите се следните. Ерга омнес, само Окридска архиепископија, секаде да употребуваме, да се обезличиме, да не постоиме. И во внатрешната комуникација, така? Понатаму, исто така да не го спомнувате името во никој контекст, Македонија, Македонско и било како изведенка од него, и да ја дајме диаспората. Од тоа, ништо не е прифатливо за сиот македонски народ, за свештенството наше, за монаштвото, освен за предавниците.